Учени во Македонија за мозокот да го користат за странските држави. Официјални податоци колку од младите ја напуштиле земјата нема, но затоа проценките покажуваат дека 25% од високообразовани се оцелиле од земјава претходните 10 години. На нив идеја за приклучок имаат и професорите. Образованието, вработувањето, квалитетот на животот и човековите права се причините поради кои младите иднината ја гледаат во европските земји. Невладините бараат промени. Предлагаме сетна мерки во овие 4 области, кои што подразбираат подобрување на образовниот систем, потоа усогласување на образовниот систем со понудата на пазарот на труд, зголемување на граѓанскиот активизам, вклучување на младите уште во рана возраст во општествени програми, како и подобрување на услугите кои што еден млад човек може да ги има додека се развива во својот живот. Уште еден владин приоритет, спречување на одливот на мозоците. Министерката за образование Рената Десковска свесна за загубите на младиот кадар кој сега џебот го полнат во странство. Како причини ги спомена политичката нестабилност, лошата економска состојба. Сега се очуваме во ситуација да практично од земја која што беше политички нестабилна со неизвестна иднина сме земја која што пред која што се отвараат евроатлантските перспективи и се стабилизираат демократските процеси, и тоа секако треба да влијае на она што значи установување на младите во Македонија. Економските мерки што значат подобрување на економската состојба, кои што се во економските ресори, исто така се мерки кои што треба да дадат собствени резултати. Владата преку програми ќе ги привлекува младите да се вратат назад во татковината. Едно од нив е младинската гаранција, предвидува вработување на дипломците во фирмите со државни пари.